Од денеска започнаа уписите на првооделенците во основните училишта во Кочани. По пратените покани од страна на училишните служби, првачињата ги добија термините за запишување кои ќе се одржат со почитување на мерките и протоколите за заштита од ковид-19. Во основното училиште Раде Кратовче има испратено 98 покани за упис на првачиња. По списокот што го добивме од МВР, официјално на нашето училиште припаѓаат 98 идни првачиња, деца родени 2015 година. Меѓутоа, тоа не значи дека родителите на деца родени 2016 јануари не можат оваа година да ги запишат нивните деца. По реонизација поканите се испратени и од денес официјално во 11 часот започнува уписот. Ги очекуваме сите идни првачиња. На време секој родител да го испочитува рокот. Сите соопштенија за упис се доставени на страната на Раде Кратовче, официјалната страна, на Facebook страната на нашето училиште, со цел навремено информирање на родителите. Дури и имаше семени посети на улицата 14-та бригада, доколку се случи некои од поканите родителите да не ги добијат на време. И во останатите училишта започна уписот на првооделенците, кој ќе трае еден месец, а од оваа година родителите имаат и можност за електронско запишување на ученикот со прикачување на сите потребни документи. Оваа година е зголемен бројот на првачиња во основните училишта и според официјалниот список од МВР, во прво одделение во Кочани ќе се запишат 412 деца родени во 2015 година и јануари 2016.